Поинт Немо, водена гробница, каде вселенските летала одат да починат. Вселенските гробишта, именувани по херојот на романот на Џил Верн, "20.000 милји под морето", се местото каде што, кога ќе ја заврши кариерата, најверојатно ќе заврши меѓународната вселенска станица. На најоддалечената точка од секое копно на Земјата и 4 километри под морето лежат вселенските гробишта. Кога ќе заврши патувањето во Вселената, старите сателити, делови од ракети и вселенски станици се испраќаат до напуштената точка во Пацификот и се закопани во темните длабочини на океанот. Техничкото име за овој воден појас е океанска точка на недостапност, бидејќи е оддалечено околу 2700 километри од секое копно. Попознат е како вселенски гробишта или Поинт Немо по јунакот на романот на Верн. Тука најверојатно ќе заврши меѓународната вселенска станица, лабораторија со големина на фудбалско игралиште која орбитира околу Земјата. Кога леталата умираат, тие стануваат опасност за сите во орбитата. Вселенски остатоци брзо се акумулираат во Вселената и при брзина од 17.500 километри на час, дури и снегулка може да предизвика сериозна штета на друго вселенско летало. Сателитите може да бидат испратени далеку во Вселената, надвор од опасната зона со остатокот од горивото. Тоа е орбитата на гробиштата. Поблиските сателити може да бидат лансирани надвор од орбитата, а ако се мали, целосно да изгорат при враќањето на Земјата. Оние што не горат, паѓаат на Земјата на непланирана траекторија. Се преферира, наместо отпадот да паѓа на ненаселена почва, внимателно да се спроведе до Поинт Немо.